Зошто се уште нема политички договор за датумите на председателските и парламентарните избори? Додека од двете најголеми партии велат дека се отворени за консензус, никој не одстапува од своето сценарио. Власта за одвоени и опозицијата за споени избори. Политичките аналитичари оценуваат дека на неколку месеци пред изборните трки, зад сцената се прават внатрепартиските математики. Дури на ВМРО ДПМН и повеќе би му одговорале раздвоени избори, со оглед на многу повисоката доверба што ја ужива во моментот според сите релевантни истражувања и веројатноста дека нивниот кандидат може да биде нивниот претседател на Македонија, со што дополнително може да се зголеми предноста за парламентарните избори. На власта од друга страна многу повеќе би одговарале токму споени избори, каде што би се избегнал тој дополнителен буст за опозицијата, доколку нивниот кандидат победи. Доколку прво се одржат председателските избори со поддршка на ДУИ и на Алијансата за албанците, смета дека може нејзиниот кандидат да биде фаворит на такви одвоени председателски избори и евентуална победа на председателските избори на власта да ѝ донесе еден вид на еуфорија меѓу нејзиното членство за да влезе во изборна трка за парламентарни избори. Тоа се математиките и калкулациите на владеачката партија на Бихачка. Во меѓувреме на терен и СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ одржуваат партиски настани и трибини. Според Атанасовски и Божиновски, тие се во постојана кампања, која допрва ќе се интензивира. Партиските штабови ја вклучуваат својата машинерија, сметајќи дека на тој начин ќе го подигнат моралот на членството за да го едноставно насочат кон одржување на два изборни циклуси кои доаѓаат наредната година, односно треба да се подигне активноста на членството кое може би е демотивирано. Искрено, ние никогаш не ни излегуваме од кампања, него можеме да говориме само за различен интензитет на кампањата. И точно сега се повеќе ќе се засилува интензитетот на активноста на политичките партии како што се приближуваат двата изборни циклуси. За изборите се подготвува и Државната изборна комисија, но се уште без седмиот член во составот кој треба да го избере собранието. Според најавите на местото на Кренар Лога ќе биде предложен Абдуш Демирио Беса како кандидат на албанскиот опозициски блок.